Најмалку две лица загинаа во тешка сообраќајна несреќа што се случи пред околу 1 час во населбата Бедиње, Кумановско. Четворица млади кумановци со автомобил марка БМВ се движеле од населбата кон градот и во еден момент возачот изгубил контрола од сѐ уште непознати причини, прелетал од мостот на автопатот Белград-Скопје. Во тој момент по автопатот се движела цистерна кон Скопје и БМВ-то паднало врз неа, пошто цистерната се превртела. Според изјавите на очевидците кои притрчале да им помогнат, околу 5 часот се слушнал страшен звук. Кога стигнале до возилата, гледката била страотна. Двајца млади веќе биле мртви, а останатите двајца во автомобилот, исто така млади, за кои се претпоставува дека дури се и малолетни лица, биле со тешки скршеници по телото, се извинувам. Ги извлекле од возилото, пошто биле пренесени на некоја од скопските клиники. За возачот на цистерната, очевидците не знаат во каква состојба е, но претпоставуваат дека и тој е во животна опасност, бидејќи тој бил повреден. Сега во моментов, откако се случила, нели, сообраќајната несреќа, автопатот е затворен за сообраќај. Телата на загинатите, на починатите момчиња сѐ уште се тука на лице место, ќе следува, нели, увид на лице место, истрага и потоа истрагата на крај ќе утврди кои биле причините за оваа тешка сообраќајна несреќа што се случи попладнево во Куманово, втора по ред денеска во Кумановскиот реон.